Добар ден, поздрав до сите, моето име е Никола. Во ова видео ќе зборуваме за предностите на осигурувањето на живот. Покривање на ризик. Животот денес е полн со неизвестности. Во вакви околности, осигурувањето на живот гарантира дека вашите најблиски ќе продолжат да уживаат во добар квалитет на живот после било какви непредвидени настани. Планирање на потребите за различни фази од животот. Осигурувањето на живот обезбедува не само финансиска поддршка во случај на предвремена смрт, но исто така действува како долгорочна инвестиција. Планирање на потребите за различни фази од животот. Можете да ги испланирате своите цели, било да е тоа образованието на вашите деца, нивниот брак, изградба на вашиот дом од соништата или планирање на релаксиран пензионерски живот во зависност од вашата фаза на животот и склоноста кон ризик. Заштита при зголемувањето на здравствените трошоци. Осигурувањето на живот нуди бенефиции за заштита од критични болести и покривање на трошоците за хоспитализација. Оваа придобивка стана посебно важна со оглед на зголемениот број на случаи на болести од современиот начин на живот и ескалацијата на медицинските трошоци. Безбедна и профитабилна долгорочна инвестиција. Осигурувањето на живот е високо регулиран сектор. Регулаторното тело, преку разни правила и прописи, се грижи да бидете сигурни во безбедноста на парите на имателот на полисата, што е примерна одговорност на сите засегнати страни. Осигурувањето на живот е инструмент за долгорочна заштеда, што исто така гарантира дека осигурениците на живот се насочени на враќање во текот на подолг период, односно не се ризични инвестициони одлуки за краткорочни добивки. Гради навика за штедење. Осигурувањето на живот е долгорочен договор каде што осигуреникот ќе треба да плаќа фиксен износ по дефинирана периодика. Ова ја гради навиката на штедење на долг рок. Редовните заштеди во текот на еден долг период обезбедуваат пристојна сума што може да ги задоволи финансиските потреби во различни фази од животот. Обезбедени приходи како месечна рента. Осигурувањето на живот е еден од најдобрите инструменти за планирање на пензија. Парите, зачувани во текот на работниот животен век, се користат за да се обезбеди постојан извор на приходи во текот на пензионерската фаза од животот. Раст преку дивиденди. Традиционалните осигурителни политики нудат можност за учество во економскиот раст без превземање на ризикот од инвестициите. Приходите за инвестирање се дистрибуираат помеѓу осигурениците преку годишно објавување на дивиденди бонус. Покривање на хипотека. Осигурувањето на живот действува како ефективна алатка за да се покријат хипотеки и кредити земени од страна на осигурениците, така што при било какви непредвидени случаи товарот на отплатата да не падне на ужалените семејства. Даночни ослободувања и олеснувања. Плановите за осигурување обезбедуваат атрактивни даночни бенефиции како во времето на влез, така и при излезот кај поголемиот дел од плановите. За состанок и соодветна понуда за осигурување на живот, контактирајте не на следниот мобилен 077-816-447. Моето име е Никола, ве очекувам да се јавите.